Продолжува санирањето на оштетувањето од поплавите што ги предизвикаа изляните реки во регионот, а градежна механизација е ангажирана на изградба на земјени насипи. Локалните самоуправи успешно се справиле со состојбата по нараснатиот и во реките и излевањето на одредени места што биле најкритични. Ваква е оценката на државниот секретар во Министерството за живот на средина Сонја Липиткова, која ја посети Обштина Чешиново Облешево за да ги договори на тамошните активности за заштита од поплави во наредниот период. При тоа вети подршка од државата за локалните самоуправи за да се спречи поплавувањето на околината на реките. Ние денеска ги видовме критичните места, на таму на вистина интензивно се работи со механизација и во оваа недела до тур на нафта ке имаме од стокови резерви дополнително за да може работата додека траат временските услови да се интензивира. Јас ќе побарам од градоначалникот да не работат по работни часови дневно, туку да го искористат секој ден за да се заврши што повеќе повеќе од работата, да се напредне во смисол да не ако не има дождови за викендот со тоа да може да се справиме. Липиткова најави средба со експерти од проектот за заштита на Брегалница, при што ќе било дополнително побарано да се изработи мапа за заштита од поплави на целото сливно подрачје. Тоа требало да помогне да се лоцираат критичните места за да се пристапи системски со изготвување акциски планови. Градоначалникот на Чешиново Облешево рече дека и покре опасностите од поплави на време се реагирало. Во првата транша што добивме со нафта ги заштитивме населените места Ларци и Жиганци. Со тоа што не дозволивме овој пад да имаме поплава во населено место, и што ни представа огромна гордост и ослободување на со штетите што ќе ги имаме за тоа нешто. Онака површина што е зафатена во овој дел некаде околу 20 хектара имаме поточно зафатено а, со текот на времето на истечувањето што ќе биде од водата, луѓето ќе се вратат повторно на полините и после туризите. Во превентивните активности за заштита од поплави се вклучени и стручни лица од Министерството за живот на средина. Оперативни, како структурни мерки ќе бидат анализирани, ќе бидат склопени, дополнително ќе се имплементира тој план веќе од 2016, верувам дека и во нашите програми на Министерството ќе бидат вградени дел од овие мерки, што ќе безбедат дополнителни средства за справување во вакви ситуации. Според направените анализи се покажало дека Злетовица и Брегалница во источниот регион се ранливи на големи водотеци и нивното излевање е потенцијална опасност и за земедолското земиште и за населените места покрај нивниот тек. Токму поради тоа ќе се преземат посеопфатни мерки за санирање на потенцијалните критични места каде постои опасност од поплава.